Министерството за животна средина ја почна последната етапа од постапката за прогласување на Осоговските планини за заштитено подрачје. Изготвена е нацрт одлука која ќе биде основа за отпочнување на јавните дебати. Нацрт одлуката за прогласување на Осоговските планини за заштитено подрачје од петта категорија предвидува Зачувување на автентичната состојба на природата преку заштита на природните и други вредности. Зачувување на природната рамнотежа на екосистемите и на биолошката разновидност. Регулирање и одржување на интеракцијата помеѓу човекот кон природата. Одржливо користење на природните ресурси. Самото заштитено подрачје ќе биде поделено во три зони, и тоа зона на одржливо користење, зона на активно управување и зона на строга заштита. Постапката за заштита на Осогово на сите општини кои се опфатени со овој проект ќе им обезбеди можност за економски и туристички развој. Дека може контролирано управување, односно контролирано користење. Нема ништо да биде забрането, нема ништо да биде сопрено, меѓутоа сето тоа ќе биде усогласено со законите предвидени за заштитеното подрачје од категорија 5. Доколку јавната расправа ги даде очекуваните резултати и конечната одлука биде позитивна, Осоговските планини ќе бидат првото заштитено подрачје во овој дел на државата.